Во организација на Домот на културата „Тоше Арсов“ вечерва во Виница се игра претставата „Приказните на заборавените предци“. Комедија работена според приказните на дедо Илија Кочевски, а е во режија на Андре Цветановски. Режисерот Андре Цветановски за претставата вели дека се работи за приказни од образованието на нашите предци. Искуството што го предава еден народ од колено на колено. Традицијата која станува генетско богатство за луѓето кои живеат на еден простор. А раскажувачите беа учителите, даскалите, медиумите, театарот, уметноста кои успеваа да ги привлечат, заинтересираат, зачудат, забавуваат и придобијат слушателите. Оние кои од ученици подоцна ќе станат учители и пренесувачи на истиот медиум. Еден од тие раскажувачи е и дедо Илија Кочевски, чии приказни беа материјал за создавање на претставата „Приказните на заборавените предци“. Како отворење на Народен театар „Слоштица“, бидејќи скоро сите учесници потекнуваат од селото. Оваа претстава ја имаше својата премиера на 28 август во село Слоштица, како дел од фестивалот „Славење на Пиреот“, кој се одржа по 10-ти пат. Претставата продолжува да се изведува во Театар Комедија во Скопје. Во вечерашната претстава играат Дамјан Цветановски, Тони Денковски, Сергеј Димовски и Исидор Јовановски.